Штипската клиничка болница годината ја завршува со долг од 160 милиони денари. Пресметките покажуваат дека најголем долг е кон Центарот за трансфузиологија, кој изнесува 30 милиони денари, а се должи и за набавка на лекови и други медицински материјали. Штипската клиничка болница наследи вкупен долг од 190 милиони денари. Доспеани обврски имавме околу 160 милиони денари. Успеавме овие 4 месеци до 5 месеци да ги намалиме за околу 30 милиони денари, така што вкупниот долг сега е 160 милиони денари, а доспеаните обврски се 132 милиони денари. Најголемиот регионален болнички центар во источниот регион се очекува наредната година да има поголем буџет, а во 2025 со работа ќе почне Ургентниот центар модуларна болница, која мета на кратци конечно ќе се пренамени и во неа ќе се отворат амбуланти за специјалистички прегледи. Имаме инвестиции во градежни објекти, реконструкција на градежни објекти, таму спаѓаат Ургентниот центар, реконструкција на модуларната болница и имаме исто така реконструкција на кровот на инфективно одделение. Старите медицински апарати за сервисирање потрошиле околу 11 милиони денари, а пак за партиципација која ја плаќаат пациентите за лекување на некои од одделенијата, клиничката болница е во загуба од 8 милиони денари.